Роди ме, мајко, извршител, па фрли ме во Македонија северна. Север да ви дува низ ушите и да настинете у мозокот од промајата. Навистина, што професија е тоа извршител? Обвинител не е. Ама има решенија кои обвинуваат и цитира закони. Судија не е. Ама суди толку и толку ќе платиш, нема назад, неговата е последна. МВР не е. Ама има сознанија како си се задолжил, нормално без твоите аргументи. Нотар не е, ама документите му се цементирани, важат повеќе од уставот. Банка не е, ама блокира кога сака, каде сака и како сака, без разлика дали е веродостојно или не, или не те, и не те ни известува, бе, само оп, одиш со картицата у маркет и таа касиерката со зелени очиња низ трепки ти вели: „Господине, картицата не ви помина, имате уште една?“ „Немам.“ „Е па, goodbye, господине.“ Да ви помине воз низ маало, ама да излезе од шини, господа извршители. Да не ме разберете погрешно, никој не ви ги спори и никој не ги спори долговите. Долговите се наши, независно што за 90% од нашите долгови се криви политичарите и нивните лаги и корупција, кои до таа мерка не осиромашија и ги потрошија нашите пари, гурнисаа здравството и стопанството, па парите наменети за сметки моравме да ги пренасочиме на тоа да се храниме и да платиме приватно здравство. И така голем дел од народот, кој не живее од тендери и кражба на државни пари, се задолжи, не можеше да ги врати долговите заради тоа што секоја тура политичари беше полоша од таа претходната и земјата потона на дното. Море го проби и тоа дно и отиде на тоа дно под тоа дно, а долговите останаа кај извршителите, тие божествени суштества, тие суштества од рајот симнати на земјата, да не спасат од нашата сиромаштија, тоест да ни ги доземат и тие малце пари што ни останале. А можеби и ќе ги вратевме, да не им нафукаа нереални трошоци, камати, казнени камати, услуги за баба му на адвокатот, тетка му на нотарот, ланскиот снег и хартијата за принтер и мораме да плаќаме суми неколку пати поголеми од долгот. Па тоа не може да го плати ни Рашко од мекиците, а не обичниот народ со сувиот леб. И така ја заглавија цела држава и стопанство, а тие се водат како најпрофитабилни фирми во Македонија, нешто како овие кладилнициве, казинава и продавнициве за пари. Ништо не произведуваат, само јад, шемер и понекогаш и она најстрашното. Ама замислете, име извршител кој минатата година заработил 200.000 евра. А? 200.000 евра пријавил заработка. Па бело да продавал, немало толку да искашира, бе. Па у своите најдобри денови Ескобар толку не кеширал, нели, у една година. И што да правиме? Власта нема да ги регулира. Власта е таква, самобендисана, злобна и нема допир со човечката мака. Таа оди од премисата дека во Македонија 80% од сопствениците на недвижностите се во сопственост на обичните граѓани и дека голем дел од граѓаните има по некој денар под перница за, не дај Боже, за здравствени проблеми, за операција, а ако децава избегаат од власта во странство, нели, да им помогнат некако, да се најде некој денар. И така власта на извршителите им вели: „Одземај, конфискувај, осиромашувај, ограбувај, ебавај, ставај на добош.“ Се во американски стил, да се намали сопственоста на граѓаните и недвижностите и сите тие да прејдат во рацете на банките, за потоа тие истите политичари на наместени лицитации да ги купуваат за беспари, затоа што банките им се слуги, а за тоа добиваат буквално моќ во Македонија да работат по лихварски правила. Сте чуле, бе, некоја банка да пропаднала во Македонија? Добро, има две, ама тие се политички чеда, за да им се земе, нели, мандрата Македонска банка, не, Евростандард. Таму, освен оштетените, на чаушите не им фали влакно од главата и ден денес се на позиции Тоа е таа спрега, извршители, власт, банки, која ќе ве остави без тешко стекнатиот стан, имот и пари за фиктивно напумпани камати кои се исфилувани со катастрофални законски решенија. Се до оној момент кога сите недвижни не бидат во рацете на олигарсите, а вие бидете нивни измеќари и живеете под кирија во становите кои некогаш биле ваши. Смрди страшно. Кој ќе преживее, ќе раскажува. Ковидот е мачкина кашлица за ова што се случува. Трансфер на македонското богатство од народот во рацете на 3% богати политичари и олигарси. Стратегија на самоуништување. Етноцид со примеси на геноцид, затоа што зад секој долг има многу срцеви удари, мозочни удари, канцери, психијатрија, смрт, има и тоа секој ден, многу повеќе од црната хроника, ама никој за тоа не зборува, барем досега. Мои пациенти. Велам пациенти затоа што сите ние живееме во една голема лудница. Овде има многу луди. Останатите мислат дека се нормални, иако се само непрегледани. За инат на сите кои мислеа дека нема веќе да снимам. За инат на сите што ме колнеа, а им се врати. За инат на сите што не ми даваа, а поштено им барав. За инат на несудените спонзори. За инат на судиите кои се корумпирани, џандарите кои се неспособни. За инат на глумците кои ќутат и уметниците кои се дел од режимот, творат благодарение на режимот. За инат на непријателите кои ми се прават пријатели и пријателите кои делуваат како непријатели. За инат на сите и за инат на секого, еве ме пак со третата сезона на Преку Тасевски шоу. Јас не сум пиреј, иако сум чист Македонец. Јас не сум патриот, иако држам патриотски говори. Јас не сум професионалец, зашто немам хонорар. Јас не работам за партии, зашто не сум партиски. Јас сум Сашо Тасевски, а не партиски. А ова е Преку Тасевски шоу и за жал, не е веќе само шоу, туку е нешто многу, многу посериозно. Почнуваме.